se navljam vo просторите на Францускиот институт во Скопје, на вистина 50 години постоење. Пред се честитки за овој јубилеј, ќе му кажам на господин Иго Бештел, директор на Францускиот институт во Скопје, Бранко Чобанов, аташе за култура на Францускиот институт во Скопје, и Бранко ќе ни помогне за преводот. Ајде да ја прикажеме и какво значење за вас има прославата на 50 години Француски институт во Скопје. Merci beaucoup, Elisabetta. Déjà, je suis ravi de vous accueillir à nouveau ici à l'Institut français pour effectivement marquer ce grand moment dans notre histoire. 50 ans, 50 ans de partage, d'amitié, de solidarité entre la France et la Macédoine du Nord. Ви благодарам многу, Елизабета. Навистина сум среќен што имаме повторно прилика да се видиме по повод овој голем момент, 50 години постоење на Францускиот институт, 50 години солидарност, 50 години размена, 50 години пријателство со Северна Македонија. Depuis 50 ans, l'Institut français œuvre avant tout aux échanges entre nos deux pays, aux échanges des artistes, du cinéma, de la peinture, de la littérature, des arts de rue, qui viennent ici ou qui vont en France. Веќе 50 години Францускиот институт делува на поле на размената на уметници од најразлични области, во поле, на полето на книжевноста, уметноста, уличниот театар, филмот, танцот, театарот и така натаму, уметници кои што доаѓаат тука, но исто така заминуваат во Франција. L'Institut français œuvre aussi aux échanges des intellectuels, des chercheurs, dans tout un tas de domaines scientifiques, tout particulièrement. Et je voulais en citer un sur lequel nous investissons beaucoup depuis 2 ans, qui est celui du patrimoine. Des experts français aident maintenant leurs homologues macédoniens à restaurer et mettre en valeur le très riche patrimoine culturel macédonien. Францускиот институт во Скопје исто така делува на полето на размената на интелектуалци, на истражувачи во најразлични области, научни области и други. И тука би сакал посебно да набрам едно посебно поле во кое што сме многу инвестираме во последните 2 години. Така, француски експерти на полето на културното наследство им помагаат на нивните македонски колеги со цел реставрација, консервација и валоризација на многу богатото македонско културно. L'Institut français aide aussi des artistes, des intellectuels et des étudiants à partir en France. Ils y mènent et y ont mené des carrières souvent remarquables. Beaucoup sont rentrés aujourd'hui et apportent à leur pays les compétences, les savoir-faire qu'ils ont acquis en France. Et ça fait partie vraiment de la richesse du travail que nous menons. Исто така Францускиот институт има помогнато на многу уметници, на многу интелектуалци, на многу студенти да заминат во Франција. Некои од нив воделе, а и се уште водат извонредни кариери, а дел од нив исто така се вратиле тука, се вратиле во земјата и на некој начин го пренеле своето знање, ги пренеле компетенциите што ги имаат стекнато во Франција и тоа на некој начин придонесува кон богатството на мисијата што ние ја водиме. Et au fond, c'est tout le sens de notre mission, faire découvrir et faire aimer la France ici aux Macédoniens, mais aussi faire découvrir toute la richesse de la culture macédonienne et des savoirs macédoniens auprès de la France. Тоа е тука е целото богатство на мисијата што ние ја водиме на некој начин да направиме да од локалната јавност, нели од јавноста да биде откриена Франција, да се засака Франција, но исто така и во Франција да го представиме целото богатство на македонската култура. Enfin, pour répondre à votre question, je voulais quand même dire un mot sur l'une de nos missions principales, qui est celle de promouvoir la langue française, qui est vraiment une langue riche, une langue d'avenir, langue de travail de l'Union européenne. Depuis 2 ans, nous menons des efforts plus importants encore qu'avant pour ça, avec des succès très très encourageants, qui nous montrent que ce pays aime la France, aime la langue française, et c'est ce qui rend mon travail de directeur et toutes les missions de l'Institut français particulièrement gratifiantes. Да, би сакал исто така во оваа насока да набројам една мисија на која што во која што ние вложуваме посебен напор во последните 2 години, тоа е промоција на францускиот јазик и претходно се воделе напори, но посебно овие 2 години, тоа е промоција на францускиот јазик, кој што е еден јазик многу богат јазик на еднината, исто така работен јазик и во Европската Унија. И во последните 2 години вложуваме посебни напори кои што даваат извонреден успех и што покажува секако дека оваа земја го сака францускиот јазик, ја сака француската култура, што пак мојата мисија како директор на Францускиот институт, како и мисијата се разбира на агентите и на тимот кој што работи во Францускиот институт, ја прават посебно благодарна.
Во петок официјално и почнува програмата. Би сакала да ни ја истакнете и буквално се оно што подготвивте за одбележување на 50 години постојање на навистина ново и значен јубилеј за Францускиот институт во Скопје. Effectivement, vous l'avez dit, nous commençons vendredi un très beau programme qui durera 6 semaines et qui a pour objectif d'apporter le meilleur de la culture française ici en Macédoine du Nord. Да, токму така ние, како што и кажавте, во петок започнуваме на навистина многу богата програма која што ќе трае 6 недели за одбележување на 50 годишнината и која што ќе има за цел да го донесе најдоброто од Франција тука. Notre mot d'ordre, c'est l'excellence et l'innovation. L'excellence d'abord avec, vous l'avez dit, un spectacle après-demain au Théâtre National de Danse Contemporaine, Mosaïque, qui sera présenté en avant-première mondiale ici à Skopje. Нашата прослава се води од мото, односно два збора како мото, тоа е извонредност и иновација. Прво, извонредност, значи како што и сами кажавте, в петок, односно прекутре, ќе настапи балетската група на Мурад Мерзуки со представата Мозаик во Македонскиот народен театар и тоа ќе биде светска предпремера на таа представа. L'excellence aussi avec du cinéma, puisque nous vous présenterons le 5 juin, en avant-première également dans toute la région, le film d'ouverture du Festival de Cannes qui a été projeté hier soir. Повторно по тоа мото извонредност на полето на филмот, ние на 5 јуни во Синеплекс ќе го прикажеме како премиера во целиот регион филмот што се прикажа вчера на отворање на Канскиот фестивал, а тоа ќе оди 5 јуни во Синеплекс. Nous aurons aussi une très belle rencontre littéraire avec Mathias Sénard, qui a reçu le prix Goncourt en 2015. C'est le plus prestigieux prix littéraire français. Ние исто така ќе имаме прекрасна книжевна средба со Матиас Сенар, кој што пак еден голем француски писател и има добиено Гонкуровата награда во 2015 година, а би подсетил само дека Гонкуровата награда е најпрестижна книжевна награда во Франција. Alors, je parlais de l'excellence, je parlais aussi de l'innovation. C'est un de nos objectifs, nous projeter vers l'avenir, vers de nouvelles activités. Et c'est la raison pour laquelle nous avons aussi prévu tout un programme dans les arts numériques. Јас говорев за извонредност, исто така имаме иновација и тоа е едно проектирање на некој начин на институтот кон иднината. Имаме цела една програма што е предвидена на полето на дигиталната уметност. Ce programme commencera dès samedi 18 mai avec notre grand partenaire pour cet aspect-là, Lisgate Mall, avec une grande fresque d'un artiste français, une fresque qui s'anime avec les appareils mobiles, téléphones ou tablettes. Ние та програма на полето на дигиталната уметност ќе започнеме в сабота, заедно со нашиот голем партнер за таа програма, тоа е Eastgate Mall. Значи, таму ќе биде прикажана една голема фреска на еден француски уметник. Фреска која што пак се анимира со посредство на мобилен телефон или на таблет. Cette exposition sera suivie d'autres expositions avec Lisgate Mall et l'Institut français. Encore une fois, des expositions d'art numérique qui finiront d'ailleurs avec un lien avec les Jeux Olympiques. Évidemment, le grand événement organisé par la France cet été. Та изложба ќе продолжи со други такви изложби на полето на дигиталната уметност со нашиот голем партнер Eastgate Mall и Францускиот институт, а таа програма ќе заврши со една изложба посветена на еден на Олимписките игри, кој што е еден голем настан кој што се организира во Франција кон крајот на јули. Et pour finir, j'y tenais, nous y tenions tous, nous aurons le 28 juin une grande soirée de clôture ouverte à tous dans les rues de Skopje, de la rue de Macédoine jusqu'à la place Carpojo-Vostanier, avec un très beau spectacle poétique, envoûtant, d'art de rue, qui finira, je vous en dis pas plus, par une belle surprise également spectaculaire. Et isto така, јас многу држав до тоа, но сите тука многу државме до тоа да завршиме на 28 јуни, тоа е петок, со една голема представа на полето на уличниот театар, во кој што театарската група која што ќе биде поканета, ќе ни даде една представа која е така, ќе го побуди во нас сонот, ќе не магепса, ќе ја понесе публиката по улицата Македонија, ќе не однесе до Карпошево во Стање, каде што таму ќе не чека едно изненедување, но тука ќе застанам, нема да кажам повеќе. Навистина прекрасна програма. Ви благодарам за извонредниот разговор и за гостувањето во утринската програма на македонската телевизија. Се гледаме во следна прилика. Merci beaucoup Elisabeta et je donne rendez-vous à tout le public pour notre beau programme. Ви благодарам многу Елизабета и само да истакажам состанок на целата публика за оваа наша прекрасна програма. Уште еднаш ви благодарам.